На граничните примени ситуацијата во овој момент е каква што ја знаевме и до вчера. Граничниот примен е в зони останува и понатаму. Затворена се чини дека грчките земјоделци немаат намера да ги тргнат тракторите кои што се паркирани на автопатот што води до граничниот примен за влез во Македонија од Грција. Тие наместо да ги тргнат овие блокади се закануваат дека ќе ги радикализираат протестите, бидејќи грчката влада, односно грчкиот премиер, се уште не одговара позитивно на нивното барање за средба. Денеска околу од меѓу 50 и 100 трактори од Евзони се префрлија на патот што води кон граничниот премин Дојран Дојрани, се паркираа на 15 километри од граничниот премин и символично 2 часа го блокираа патот. Меѓутоа, според информациите на Канал 5 од грчката полиција, од грчката страна, од граничниот премин Дојран, граничниот премин беше отворен за сообраќај, се движеа автомобили и камиони нормално, меѓутоа со големи редици. Затоа би споменала доколку македонците викендов планираат да заминат за Грција, доколку е нешто неопходно тогаш во ред, меѓутоа доколку сакаат да заминат на шопинг или пак да испијат едно кафе во солун, тогаш ќе бидат треба да бидат подготвени за чекање во колона, бидејќи минатиот викенд на овој граничен премин на Дојран се чекаше меѓу 3 до 4 часа за влез во Грција. Грчките земјоделци од овој дел, од северниот дел на Грција, се закануваат дека во следните денови можеби ќе го блокираат и граничниот премин Дојран. Со денешната двочасовна блокада, сообраќајот до граничниот премин Дојран се водеше кон преку локални и заобиколени патишта за излез од Грција и влез во Македонија. Така, Сања, известно е дека премиерот Ципрас нема да ги прими и да ги слушне барањата на грчките земјоделци. Еве, слушнавме Европската комисија, не ни чула дека има ваква блокада. Сепак, има ли некакви најави за прекид на штрајкот, бидејќи ти си во контакт и со луѓето, со организаторите на овој штрајк? Колку за да разберат нашите гледачи, грчките земјоделци се поделени во две групи. Едната група се оние кои што се наоѓаат во северниот дел на земјата и ги блокираат граничните премини кон Македонија. Другата група пак се блокадите од останатиот дел на Грција, околу 35 до 40 блокади. Овие што се од останатиот дел од Грција денес имаа средба со министерот за земјоделство, со грчкиот министер. Од оваа средба не излезе ништо позитивно, ништо ново, додека пак оние од северниот дел на Грција, тие не бараат средба со грчкиот министар, туку бараат средба или со грчкиот премиер, или пак со вице-премиерот, што за сега се чини дека е невозможно, бидејќи Ципрас се уште не одговорил на нивните барања, што значи дека продолжуваат со блокадите и понатаму. Секако, земјоделците се подготвуваат и за големиот протест, најавен за во вторник, овде во Атина, пред грчкиот парламент. И сосема на крај кусо да споменам дека сите оние барања, оние реформи во пензиското и здравственото осигурување кои што не им се допаѓаат на грчките земјоделци, веќе се изгласани со меморандумот кој што го потпиша Грција за новиот заем, како што е веќе познато, уште во летото во 2015 година. Канал 5 и понатаму ќе ги следи активностите на земјоделците, како и досега, за секако да ги информираме нашите гледачи кои што сакаат да патуваат во Грција.